Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ одржа трибина на тема „Алергии, симптоми и како да се справиме со нив“. Алергиските реакции се чести меѓу граѓаните, па преку ваквите едукативни програми на Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ им овозможува на граѓаните да слушнат корисни совети. На вчерашната трибина предавач на оваа тема беше доктор Влатко Миташев. Денешницата мислам дека е најоптеретена со растот на алергиите. Ниедна друга болест не се така рапидно зголемува како што е патологијата на алергијата, поготово алергискиот ринит. Ако пред 20-тина години беа 13 до 15% од популацијата, сега се 25 до 28%. Тоа е фрапантен податок, зголемување од 100%. Тоа е наше секојдневие, еве, преку вакви акции настојуваме да информираме, да лечиме и да спречиме. Доколку зборуваме сега за сезонските алергии, тогаш е избегнување на оној дел од денот кај што поленот најчест, избегнување на престој во зелени површини, меѓутоа тоа важи за луѓето што болуваат од тоа. Сезонските алергии предизвикуваат неподносливи кивавици кои ја отежнуваат здравствената состојба. Не може целосно да се излечи, но сепак постои начин како да се ублажи состојбата предизвикана од полен. Доктор Влатко Миташев советува да се избегнува престој во зелени површини, да се избегнува проветрување на простории кои се опколени со расцветани дрвја.